Видете, како што имаме информација, досега сите обврски од страна на владата спрема фирмата Бехтел и ЕНКА се исплатени и како владата цело време, значи, ја прати динамиката на работа на овој како битен пат или патна делница во поврзувањето на овој дел од Пелагонија помеѓу Прилеп и Битола. Нема застој во плаќањето и не гледам причина зашто би биле отпуштани работници, како што се одвива динамиката на работењето, така ние ќе ги пратиме со финансиски средства. До сега нити еден денар нема борч владата спрема фирмата Бехтел и ЕНКА. Доколку има некои одредени отпуштања, би требало да поставите прашање на самата фирма. Државниот завод за статистика излезе со информација дека има покачување на цените, со оглед на тоа што се случува на Блискиот Исток, има ли можност за инфлација, има ли можност за покачување на цените на производите и тоа како ќе влијае токму и на овој фер ангажман, ќе вработуваат ли работници, стопанствениците работници ако имаат зголемени трошоци. Видете, прв пат после поголем период Државниот завод за статистика го укажа на она што ние го предвидовме и како Министерство за економија и труд и влада, дека инфлацијата ќе падне под 3%. Мислам дека 2,9% беше индексот на трошоци за живот и тоа е добро бидејќи владините политики до сега покажаа навистина покажавме дека можеме и умееме да се справиме со цените и заштита на животниот стандард, бидејќи целта и на Народната банка и на владата на Република Македонија е да задржиме инфлацијата од 2,5 до 3% од текот на оваа година. Иначе во однос на она што се случува со војната во Блискиот Исток, односно во Иран, тоа е непредвидлива работа од која што не зависи од владата и Република Македонија, ќе ги пратиме тековните случувања и во зависност од случувањата ние ќе реагираме како влада. Иначе гледам дека се направи некоја фама околу снабдувањето со нафта пред се на граѓаните и на фирмите. Мислам дека и е од оправдани, меѓутоа и од неоправдани причини, бидејќи цената на нафтата во Република Македонија е најниска во однос на Балканот и често имаше случаи во пограничните места да идат од другите држави и да полнат нафта во Република Македонија. Државниот пазарен инспекторат е цело време на терен, до сега има направено преку 250 надзори на бензински пумпи со цел да се контролира ситуацијата, а исто така прави регулаторната комисија во однос на светската берза на цената на нафта, ќе реагира и таа со цената на нафтата во државата. А ќе планирате ли мерки против ценовен шок, зашто и трговците секој момент можат непланирано да почнат да ги зголемуваат цените? Во тој контекст, утре во договор со премиерот и владата на Македонија се повикани сите големи синџири на маркети, оние кои што најмногу учествуваат во формулирањето на цените бар на основните производи за живот во Македонија. Ќе имаме заеднички состанок да не прават нефер трговија во вакви услови, да печалат на грбот од граѓаните, едноставно да имаат фер и коректен однос и да не создаваме вештачка инфлација. Едноставно, утре после разговорот ќе имаме и официјално соопштение од владата и од страната на премиерот. Состанокот е закажан во просторите на владата на Република Македонија. Значи ли тоа уште еднаш ќе прашам? Што се случува со Гентерм околу испуштањето? Од она што го имам како информација, тоа е една од големите компании не само во Прилеп и во регионот. Со воведувањето на нова и современа технологија, одредени работни места, како што имам информација, од менаџерскиот тим се отпаднати од работа. Меѓутоа, наша цел интенција е како влада и понатаму да привлекуваме домашни и странски инвеститори, да изголемуваме инвестициите. Знаеме дека за помалку од месец дена ќе биде отворен и новиот погон на ВИК, така да голем дел и од оние кои останали поради новите технолошки процеси, новата линија во Гентерм, се надам дека ќе најдат и работно место во новоотворениот погон на ВИК. Нашата цел е да се намалува невработеноста во Македонија, тоа го покажавме, бидејќи за една година, претходната 2025 година, имаме 10.000 нови вработувања по бројките на Државниот завод за статистика во Македонија.
Значи државата нема никаков механизам или за нешто, некаква обврска да со Гентер, пример, да Па, разговара. видете, дека не може да мешање и интервенција на државата во приватни компании не, меѓутоа ние ја пратиме ситуацијата и ќе овозможиме да преку влегување на нови инвестиции, да бројот на работни места во таа ТИРС зона да биде задржан, меѓутоа да биде изголемен, бидејќи има преговори за идни инвестиции во таа ТИРС зона. Дали регулаторната комисија ќе сили цената на нафтата, бидејќи денеска е падна за 30%? Па- дали ќе Една- чекаме според две правилникот недели еднаш или една недел. недела или како вчера, така денеска на кај коригир? Не, регулаторната регулаторната комисија равносно ја прати цената на нафтата на светските берзи. Предходната недела беше околу $80 барел, па стигна над $100. Сега гледам се нормализира во текот на овој ден, е повторно некаде околу 80, од 80 до $90 по барел, така да како што оди светската цена, така и регулаторната комисија ќе ги регулира цените на нафтата и нафтените деривати во Македонија. Има начин да Смета, замрзне. чекај. Дали државата смета да ги семли или да ги намали акцизите на нафтените деривати или да го намали да девето или пак во крајна линија да изведе субвенции како што направи своевремено за струја? Сега за сега не е толку алармантна ситуацијата, ќе ја пратиме понатаму и во однос на ситуацијата ќе реагираме со конкретни мерки. Прашањето ви е и во контекст на можеби она што го понудија опозицијата во текот на претходниот ден. Видете, не се тие пример во Македонија како да се заштитува животниот стандард и да се регулираат цените, бидејќи единствено нешто што знаат е да регулираат цената и пазарот со трговијата со дрога, односно марихуана во текот на претходниот период. Тоа го видовме и не се тие репери кои можат нас и на оваа влада да ни кажат како да ги регулираме цените и да го заштитиме животниот стандард. Онака како што ќе се одвива светските берзи не зависи од нас, знаете дека кризата во Иран очекуваме да заврши побрзо, доколку заврши побрзо, тоа ќе биде добро и за Македонија, и за Балканов, и за целиот свет. И само толка ми е прашањето, ако расте цената на нафтата, дали ќе расте цената на производите, има ли владата мерки за да го спречи тоа? Па имаме мерки, меѓутоа ќе реагираме конкретно. Дали тоа ќе бидат мерки во доменот на ограничување и намалување на акцизите, даноците или други мерки во заштита на животниот стандард на граѓаните, тоа ќе го кажеме во наредниот период доколку има потреба.